Bulamač od tikve šijeta, marijosko bijeno sirenje, kruševske kolbasi, vino od stanušino od tikveš, kolešinski kikiriki, nautlija, zelnik, taranenik, jajčarik, morozna pogača, drop sarma, pašino kjofte, ravanija, svadbarska alva, rčeli, tikvenik, se samo nekoj od makedonskite specijaliteti, koji se prepoznatljivi vo našta zemlja, a za žal mnogu, malku ili voopšto mladite ne gi poznavaat. Slow Food Македонија има функцијата да ја врати таа традиционална храна на трапезата кај нас. Здруженијето на ниво на држава повеќе од 5 години работи на заштита на локалниот биодиверзитет и традициите на храна. Вкупно 75 локални автентични производи се мапирани, опишани и поголем дел од нив се внесени во меѓународниот каталог Арка на вкусови, а се развиени и 4 проекти за развој на президиуми. Здруженија на производители кои заедно се грижат за продолжување на традицијата на производството на одреден автентичен производ. Кај нас тоа се однесува на виното Станушина. Инаку, овој викенд на месец декември во Тиквешијата во Кавадарци се одбележа денот на Мајката Земја или Terra Madre Day, како манифестација која истовремено ги слави традиционалните вредности на храната, а во модерното време настоива да ја поврати незината вистинска вредност или древен сјај. И Slow Food Тиквеш од Кавадарци како составен дел од семејството на европските членки на оваа асоцијација во ресторанот Москва го организираше нашиот кавадарачки Terra Madre Day со домашна храна, производи направени на вековен начин како што се мед, ракија, вино, маджун. Кавадарачкиот Slow Food одбележа и 5 години од своето постоење. Со право, тие за сега малку влюбеници во традиционалната храна настојуваат на пошироката јавност да ја покажат дека остануваат доследни на добрата домашна трапеза која ги одгледала нашите предци, нашите прадедовци, дедовци, нашите баби. Не само на овие простори на Балканот и Европа, туку и во светски рамки. Затоа треба и да ги негуваме и доследно почитуваме тие вредности. Честни е што сме денеска тука собрани, колку сме, толку сме, заарно нека сме. Значи, Terra Madre Day, значи денот на Мајката Земја. Slow Food Тиквеш, значи, ова се одбележува низ целиот свет, се разбери, секој конвивиум посебно си го организира тоа во негов стил. Ние решивме оваа година да го организираме со нашите членови и нашите пријатели во духот на добрата храна, домашна храна се разбира, и домашни производи, како што се мед, рачели, по наше речено, гроздов сок, ракија, вино. И за прв пат оваа година имаме специјалност, значи, домашно пиво. Тоа е од нашиот пријател од Скопје, пивара Темов, кој од денеска ќе ни бидат секогаш присутни тука на нашите трпези. Пивара Темов се разбира со нивните пива. Сето ова што го гледаме тука и што сме ние сите тико присутни, не е случајно. Сакаме само и да одбележиме во секој случај 5 години од постоењето на Slow Food Тиквеш. Благодарност до сите членови, до сите производители, нека за многу години, за арно, за убаво, како што се вели, и да продолжиме вака. И сакам да изразам една голема благодарност за поддршката од локалната самоуправа и од нашиот градоначалник Александар Панов, значи, што од сестрце и безпрекорно ни помага во сите наши манифестации и во минатите години, а ќе помага и во идните години, се разбира. Благодарам на здравје! Вие неколку години сте ја поддржувате секоја манифестација на Slow Food во Кавадарци, така и овој пат за денот на одбележувањето на Мајката Земја. Што е она што денес може да се види од вас? Така, ова е баш презентација на Станушината, како представници на ковивиумот на Станушина. И во исто време, самата сорта, да докажеме дека нашата Станушина е меѓу најдобрите вина, пошто самата дегустација ќе ги пробувам сите вина, повеќе вина, мислам дека Станушината меѓу подобрите вина од други сорти. Каде се пласирате Станушината? Моментално вината ми се у Македонија. Немам уште извоз, али постепено работам на таа тема. Зимам некои си буриња, посебни барик, така да постепено одиме во тој правец.
која е мотивацијата еве со години наназад да поддржувате секоја манифестација на Словото? Па љубовта према виното, љубовта према природата, значи самата поента на Slow Food е здрава храна и во исто време тоа го правам. Значи не само што го поддржувам тоа и користам здрави храни, посебно овие наши вина се многу малку прскани и на некој начин се прави со посебна технологија за да на крајот ефект да биде подобар. Оно што е важно, дека рековте многу малку прскани, значи органски произведено. Па моментално не е органско ова, али се бориме за таа работа со тоа што имам вранец органски. Тоа не е тука во скопот на оваа презентација, иначе имам можеби не сум баш единствен, али меѓу ретките што имам органско вино вранец. Денес се одбележува денот на Мајката Земја. Вие сте овде и ја поддржувате манифестацијата од Слов од Кавадарци. Да. Со што се представивте денеска вие? Па, јас се представувам денеска со виното Страношина, сок од грозје, вино Вранец и темјаника вино, бело вино темјаника. Според вас, еве, како производител, што е оно што би го препорачале на љубителите на виното? Па, од белите сорти нормално препорачал темјаника, моментално најбарано вино. Хит во Македонија и малку пошироко, еден голем тренд зема темјаниката, а ние малите винари, како што джимем и винарија, ја расправиме толку бави квалитетни вина, луѓето се воодушевени кога ќе ги пробат нашите вина. А исто така и Станошината ја смета опорно како некоја запоставена сорта, стара сорта, не убаво вино, али направиме толку убави вина за луѓето се чудонивидени од самата Станошина. Дали ја пласирате само во рамките на Македонија или надвор од Македонија? Имате извоз и планирате ли да имате? Доколку не имате? Па моментално само во Македонија, але планираме за наредната година, може би и утекот. Оваа веќе заврши, нема што да планираме за оваа година, али наредната година 2017 со производи од 2016, вино 2016, да се потрудиме ако можеме да излеземе на странскиот пазар. Ја поддржувате манифестацијата на Slow Food Кавадарци во одбележувањето на денот на Мајката Земја? Па јас сум во Slow Food од 2010 година. Да не се фалам, прв сум во тиквишијата Slow Food и стално сум на сите манифестации присутен со моите производи, ги поддржуваме сите манифестации и така, и тоа е многу убава работа да се сите да се вклучат во Slow Food. Освен што ги презентирате вината овде, има доста посетители на сите манифестации на Slow Food кои што се организирате во Кавадарци на Република. Освен што ги презентирате и што можеме ние присутните да ги пробаме, оно што е значено според мене, вие ги потврдите или негирате, дали склопувате договори, дали се раѓа нова соработка со останати овде? Па многу битно, а сите тие наши гости кои ги имаме ние на Slow Food, кога одиме настрана, носиме наше вино или кога доваѓаат во Кавадарци, стално има наше вино, луѓето ќе пробат и ќе почнат веќе да размислуваат дека има и стварно други вина, не само од големите индустријски винари, и луѓето купуваат вино од нас. Пак една позитивна работа се случува со Slow Food. Овде сте на покана на Slow Food од Кавадарци за време на одбележувањето на денот, светскиот ден на Мајката Земја. Што е она што денеска посебно значајно за вас? Па значи Terra Madre Day денеска не верувам дека некоја Slow Food Convivium или членовите на големото семејство за здрава, чиста, правична храна не би се дружеле на ваков начин. На покана на нашите пријатели од Кавадарци, ние од Slow Food Светина Мохрицки дојдовме да видиме на кој начин ќе се одбележи овој светски ден. Ние минатиот ден, значи вчера, во нашето училиште исто така го организиравме и го одбележавме овој ден со презентација за здрава храна, за култура и хигиена при храната, затоа што нашата програма подразбира едукација на деца со посебни потреби за употреба на здрава храна.
Значи, јас би сакал да кажам дека ваквиот начин на дружење би требало не само сите членки на Slow Food Македонија, која што е, да речеме, вмрежена мрежа во Македонија на Slow Food организациите, би требало сите во Македонија да се вклучат во ваквиот вид на одбележување на она што би требало да значи живот во Македонија, тоа е земјата, нели, затоа велиме дека Тера Мадре или мајката земја која што ни дава храна, храна која што и вашите камери забележуваат дека е наша локална, од нашето поднебје и дека е свежа и здрава. Рековте дека соработувате со повеќе училишта, посебно со деца со посебни потреби. Што е основата на која што ги подучувате тие деца? Така, на овие деца им е најпотребна социализација и интеграција во општеството. И бидејќи државата и воопшто и министерството, без разлика од која влада доаѓа, до сега го прават тоа толку колку што е сметаат дека е потребно. Ние сметаме дека треба да направиме чекор повеќе, а тоа е практично вклучување во или инклузија во секојдневниот живот преку промоција на храната. Затоа веќе оваа година по шести пат го организиравме фестивалот на фигури од овошје и зеленчук, каде што тоа се одржува во нашето училиште, тоа е Државното средно училиште за рехабилитација и образование Свети Наум Охридски, каде што деца од 23 училишта дојдоа и изработуваа фигури, затоа се добија сертификати, а вие посетете на нашата Facebook страна и ќе видите какви фигури тие изработуваа. И фигурите не се толку битни колку што е битна дружбата, а сето тоа преку храна. И овде е многу важна дружбата, преку храна пробавте од се што е подготвено денеска. Што е оно што најголем впечаток ви остави? Значи, мене секогаш ме импонирало оно што е традиционално. Јас Slow Food, која ќе каже некој, не сметам дека буквален превод спора храна. Не, тоа е традиционалната, нашата домашна храна од локално потекло. Па нека биде тоа и пијалок, може гроздов сок, вино, ракија, само нека биде наша македонска. Кокаин
Вашето вино, односно два хита се тука, едно плаво, едно зелено вино. Вие сте иноватор на тоа, значи вие сте тој што го направивте ова. Како? Добро, експериментиравме пред десетина година оваа тема и онака, не беше забавно. Меѓутоа, на многу им беше смешно и да тоа така остана во заборов. Меѓутоа, откога оваа компанија шпанска, Geek, или го промовира шпанското, и фактички објави револуција на тоа поле. Викам, па зашто да не? И во Кавадарци да биде по нешто иновативно. И постои плаво и зелено. На кој начин ги добивте тие бои? Пигментација е тоа од органска боја со додаток на малку црвено вино, така, мала тајна, да речем. Уметност на некој начин, може да се каже уметност, кога се комбинираат повеќе бои, па да се... се бои во прашање, може би се нарекло уметност. Имате ли нешто друго во план, во иднина, некоја друга боја? А, не, не, доволно е, мисло, стварно се овие две боја на морето, на бесконечноста, боја на младоста, на Евергринот и така, доволно е. Каква е заинтересираност за овие вино? Па, многу, дури не очекувам. Јас се плашам се уште дека е, ај да не претерам смешно, меѓутоа навистина е добро. Само овде во Македонија или го бараат и надвор од Македонија? Па сега, социјалната мрежа е секаде, па и во Англија веќе почна да бараат некој примерок да пробаат. Всушност тоа е многу близко, практично е бело вино, по сите традиционални методи направено. Меѓутоа пигментацијата е онака како што се забележува, фантастично. И посакувам успех. Хвала ви многу. Тера Мадре Де, денот на мајката земја. Повторно сте овде заедно со Slow Food. Што е оно што денес се може да пробат присутните од ваше производство? Па, јас сум производител на маджун. А колешката до мене произведува рчели, по кавадарецки кажано, а тоа е сладко од тиква, ама наместо со шеќер, варено е со маджун. Да се концентрираме на маджунот. За оние кои што може би не знаат, што е конкретно маджунот и зашто е добар? Маджунот е концентриран сок од грозје и зашто е потребен? Тоа е високоенергетска храна, некогаш било замена за шеќер. За жал, сега овој шеќерот многу ги истисна овие природните производи, но за среќа веќе си го земаат своето место во продажбата. Каде го пласирате? Ние сме мали производители и го пласираме по пријатели, по познаници и така. Нема некој организиран откуп и така. Зошто, например, не би реализирале нешто такво? Па и надвор од Македонија, еве, Slow Food е овде, со работа со цел свет. Може, но тоа младите, ако се зафатат, да направат поголемо производство, иначе е макотрпен процес за добивање на мачо. Ето тоа. Процесот, ајде кажем и го. Процесот
прво е најбитно квалитетно грозје. Од грозјето се цади сокот, ни го викаме шира, со определена процедура се стабилизира и потоа се вари на потихо оган, се додека од прилика, од квалитетна шира, од у просек 6 литра шира за 1 литро маджу. Тоа е процесот најкратко, иначе има финеси. Има финеси во правењето. Како? Кажуваш за прасуваш. А добро, добро, тоа кажувам. Еве да кажам и тоа, веќином знаат веќе луѓето. Овој маджун што го произведувам јас, и така му е името, домашен маджун, правен е на стар традиционален начин и за стабилизирање се користи една специјална земја, која и земјата се припрема пред тоа, се печи, се ситни и така, се додава за да се неутрализира киселината и да се наталожи нечистотијата што се наоѓа во ширата. Рачелите се сладко, кое што порано, традиционално ги подготвували, еве да речеме многу повозрасните нашите баби и те прабаби. Вие сте таа што еве денес се представува овде со рачелите. Што е она што вас ве наведе да продолжите традицијата на подготовка на рачели? Па пред се изгледа генот е таков, оти јас сум љубител да се зачуваат нашите традиционални производи. Еве сега го пренесувам и на децата, на внучињата. А благодарение што имав многу млада се омажив, имав многу вредна свекрва мукаетна. Сега за жал е покојна, еве до сега знаеше дека а фалам сегнем пред јавноста. Она ги правеше, се трудеше, многу е макотрпно, ама е многу убаво. И заради тоа решив нејзината традиција да ја продолжам. И да на кој фамилија нормално. На кој начин, на кој начин, на кој начин го ги подготвувате рачелите? Па процесот како маджуно да не се повторуваме ист, само во поново време сега јас на пример не можам да снадбам таква земја, не сака Ацо да ми го каже марифетот и со сода. Го прекинувам процесот на ферментација на ширата. Инаку ист процесот како маджунот, само што се става грозје, зрнца, тиква, може и модра слива, може модар патлиџан, зависи. Значи, правам и само со тиква, а некогаш правам и со грозје, со модар патлиџан, со слива. И од кога ќе биде густината постигната како мед, кога ќе го собирам ладно, додавам лешни, корај и сусам, како деликатес. И така. Значи не е само да си исече тиквата и да се стави да се вири. Тиквата стоје во варова вода, најмалку 2 саата, може и цела ноќа, која е по-слаба концентрацијата на варовата вода. И така. Каде вие го пласирате? Каде ги пласирате вие? На нашите пазари. На нашите. Се трудам да одам и настрана, на сајм и ги пратам, кај шо ме покануват. И повеќе на нашите пазари. Преку пријатели, роднини ми подпомагат и така.